кој не се заборава. За мене бато и даде, за дидо и баба, за мама и тато, мусили, семки, овоше, си е здраво и сладко, пако е бако, пако е закон. Хранете се здраво, живејте долго, со производите на Бако. Краток преглед на настаните кои го одбележаа овој ден. На Охрид му е потребен ургентен центар. Локалната ќе ги интензивира градежните активности по завршувањето на летната сезона. Граѓаните да ги посетуваат само плажите кои се безбедни, апелираат од Црвен крст Охрид. Најуспешниот аптекарски бренд во Македонија, Зегин, ја прошири својата дејност во областа на здравата исхрана. Околу 1700 мигранти спречени на нелегален начин преку Евротунелот да влезат во Англија. Прво да погледнеме какво време ќе имаме во наредните денови, па се враќаме со најавените настани. Останете со нас. Данкат ви донесува Метео на ТВМ. Охрид денес времето претежно сончево со услови за врнежи од дожд и грмотевици во попладневните часови. Максималната денвна температура до 30 степени Целзиусови, а УВ индексот достигна вредност 8. Во вторник, во делови од западна, северозападна и северна Европа, времето ќе биде умерено облачно и нестабилно со поинтензивни врнежи од дожд и грмотевици. Локални врнежи се очекуваат и во делови од Балканскиот полуостров. Во останатите предели ќе биде претежно сончево и топло. Југозападна и централна Европа ќе бидат зафатени од топлотен бран со температури кои ќе се движат од 30 до 36 степени. На Балканскиот полуостров утре во Словенија, Србија, Хрватска и Бугарија времето ќе биде претежно сончево со локална облачност. Во останатите предели од полуостровот се очекува нестабилно време со врнежи од дожд и грмотевици. Максималните температури од 28 до 35 степени. Во Македонија во вторник времето ќе биде умерено облачно и нестабилно со врнежи од дожд и посвежо. Попладне врнежи од дожд се очекуваат во северозападните, западните и југозападните предели, а во вечерните часови и во југоисточните предели. Во источните и североисточните предели ќе биде умерено облачно со сончеви периоди. Минималната температура од 13 до 23 степени, а максималните дневни ќе достигнат до 25 односно до 35 степени Целзиусови. УВ индексот ќе биде 7. Во Охрид утре ќе преовладува умерено облачно и нестабилно време со врнежи од дожд и посвежо. Утринската температура од 16 степени, а максималната дневна ќе достигне до 28 степен. Во среда во Охрид не очекува претежно сончево време со локална облачност. Во четврток попладне ќе има услови за слаби врнежи од дожд, додека во петок и сабота во Охрид времето ќе биде сончево и топло. Утринските од 14 до 16 степени, додека максималните дневни од 28 до 31 степен Целзиусов. Гледавте Метео во соработка со Данкат, село Мислешево, Струга. Регионална телевизија ТВМ. Следете не преку вашите провайдери Infel и Ultrasat 2000 во Охрид и Cable Call и Cable Net во Струга, а не има и на Max TV. Ново инвитро оплодување во Охрид. ПЗУ Захариевски во соработка со врвни експерти од Европа. Сите испитувања бесплатно инвитро на едно место. Остварете ги вашите посакувања. Ве очекуваме.
Хотел Тино, сместен во идиличниот пейсаж на населбата Свети Стефан. Хармоничен спој на смирувачкиот амбиент на Борова шума и прекрасното синило на Охридското езеро. Опремен по највисоки стандарди, хотелот располага со спа центар, внатрешен и надворешен базен, базен за деца, детско игралиште, фитнес центар, сала за состаноци. Совршен избор за вашиот одмор и уживање за сите сетила. Ресторанот и летната тераса со капацитет од 250 гости погодни за организирање на секаков вид на прослави и забави. Возбудливи кулинарски доживувања. Приготвено со љубов и свежи состојки, доставено со љубезност. Хотел Тино, Свети Стефан. Ке дојдете како гостин, ке се чувствувате како дома. Добар ден. Прво издание на дневникот на ТВМ. На Охрид му е потребен ургентен центар, смета директорот на Обшта болница доктор Любен Арнаудов. На потек се градот и советниците да направат проценка за негово формирање. Во моментов настраданите пациенти во сообраќајни незгоди се згрижуваат на неколку оддели во Обштата болница. Во Охрид како туристички центар, новото време на живење ја наметнува потребата од формирање на ургентен центар, вели доктор Любен Арнаудов, директор на Обшта болница. Досегашните анализи на Охридската болница покажуваат дека Охрид има потреба од една ваква установа, додава доктор Арнаудов. Екипи со специјалисти за ургентна медицина при брзо интервенирање ќе диагностицираат и ќе интервенираат кај пациентите. Тие ќе ги упатуваат пациентите дали им треба понатамошно лекување или ќе бидат пуштени дома, напоменува доктор Арнаудов. Иницијативата за ургентен центар треба да ја потегнат охридските советници, а општината да направи проценка за таа потреба, додава доктор Арнаудов. Појаснува дека во моментов настраданите пациенти во сообраќајни несреќи или при поголеми масовни тепачки, повредените се згрижуваат на неколку одделенија во Обшта болница, покрај хирургија и на интерното и инфективното одделение. Се најава една нова проблематика да неминувано во градот е потребен ургентен центар. Кој ургентен центар сива овие работи треба да ги решава пошто во негов домен е тоа. Што се случува на хирушкото одделение? И покрај тоа што ќе се збринат пациентите во тие гужвите, тие пациенти кои се оперирани, кои на кои им треба мир, кои им треба посебен третман, се во таа хитност и запоставени и вознемирени. Уште еден проблем со кој се соочува Охридската болница е недостигот на доктори специјалисти од одредени области на медицината. Директорот потенцира дека недостигот од анестезиолози го решаваат со ангажирање на овие специјалисти од Струга и Битола. Во време на годишните одмори пак недостигот од лекари го решаваат со утврден план за делување на медицинскиот персонал во случај на итност. Со екипи сме подготвени. Ако дежураат по еден специјалиста по одделенијата, али по потреба, имаме доктори на повик по распоред, кој распоред за два месеци унапред е направен. Точно дека има и одмори, али тие колеги кои остануваат по распоред, сите си знаат по нови програми во колку сатот на кое место треба да бидат во тек на денот. Значи, тука немаме проблеми. Директорот на Охридската болница за ТВМ изјави дека вчерашниот ден во нивната болница, кога Охрид беше преплавен од туристи, поминал мирно. Градежните активности во градот во делот на инфраструктурата ќе бидат интензивирани од септември. Градоначалникот Никола Бакрачевски по завршувањето на летната сезона најави изградба на кружни текови, пешачка зона покрај каналот Студенчишта и финиширање на проектните задачи за реконструкција на кејот. Интензивирање на градежните активности околу инфраструктурата по завршувањето на летната туристичка сезона. Градоначалникот Бакрачевски вели дека претежно ќе биде работено на разубавување на градот во делот на инфраструктурата која му е потребна на Охрид. Реализацијата на најавените проекти кои ќе бидат финансирани, делот кредитот од Светска банка, делот буџетот на локалната, ќе биде интензивирана од септември. Ке
завршат и проектните задачи. Предпоставам дека ќе завршат проектните задачи за реконструкција на кејот на Охридскиот и за изградба на една современа пешачка зона кај покрај канал од левата страна на каналот Студенчишта, три крупни запати би рекол во близина на централното градско подрачје кои што би требало да значат гордост на град Охрид, за кој што сметаме дека во тек на 2015 или евентуално прва половина на 2016 година ќе бидат завршени. Градоначалникот Бакрачевски информираше и за активностите кои се уште се одвиваат на улицата Питу Гули, која во моментот целосно се реконструира. Во која што покрај, значи, коловозите се реконструираат и тротоарите на делови од таа патна делница, значи, се реконструираше и водоводната мрежа, се реконструираше и канализационната мрежа, значи, премини преку видна после реконструкција на патот, да не повторно наидуваме на оние постојани проблеми кога се реконструира некоја улица и после тоа да заради дефект на мрежата или за реконструкција на индивидуалните мрежи да бидат повторно уништувани коловозите. И се ќе биде применувана и на сите оние други. Бакрачевски вели дека согласно регулативите и правилата на работењето на локалната самоуправа, во овој период дел од инфраструктурните градежни зафати кои се одвиваат во централното градско подрачје ќе бидат прекинати за истите да продолжат по завршувањето на туристичката сезона. Бројните домашни и странски туристи кои го посетија Охрид за големиот празник Илинден скоро целосно ги исполнија сместувачките капацитети во градов. Ова е причина за оптимизам кај локалната во однос на оваа летна туристичка сезона. Добрите временски услови, според градоначалникот Никола Бакрачевски, се само фактор повеќе што ќе придонесе според него за една од најуспешните летни туристички сезони. Според неофицијални податоци, во овој момент, значи, во Охрид скоро и да нема слободно место во оние сместувачки капацитети кои што се регуларно, значи, пријавени во институциите. Така да можам да кажам дека Охрид веројатно ќе доживе најуспешната туристичка сезона изминатите неколку години, значи, или споредено со изминатите неколку десеттина години. И овој тренд сметам дека ќе биде нагорен, односно дека бројот на гости во наредниот период кои што престојуваат во еден момент во Охрид ќе расте. Такви се и прогнозите кои што ги даваат нашите стручни служби, туроператорите и туристичките агенции. Внимавајте на која плажа одите. Доколку сакате да сте сигурни за вашата безбедност, посетувајте ги само капалиштата на кои има спасители, апелираат од Црвениот крст. Ако за вашиот живот не водат сметка несовесните концесионери, заштитете се сами. Зголемениот број гости во градов го оптовари колекторскиот и водоводниот систем, што пак се одрази на квалитетот на водата во езерото. Ако колекторот има капацитет да прибира и преработува отпадни води од 20.000 жители, сега неговата работа е двојно зголемена, па затоа се јавуваат и одредени проблеми, вели Сашо Точков од Центарот за јавно здравје. За да имаме успешно лето и да имаме успешно делување на сите субјекти и на целата инфраструктура овде, треба да бидеме подготвени да одговориме на сите тие барања и потреби кои што ги наложуваат големиот број на гости. Според резултатите од испитувањата на површинската вода на езерото, од пред неколку дена може да се види дека постои деградација на одредени локации на крајбрежјето. Најкритични се точките кај реката Грашница, потегот од пристаништето до плажата Парк, дел од градиште Трпејца па до Свети Наум и кај Калиште и Радожда во Струга. Причина за тоа е зголемениот број на капачи во езерото, но пред се не функционирањето на колекторскиот систем со потребниот капацитет и честите дефекти, вели Точков. Сите тие работи влијаат и последиците не се само една реакција кожна или не знам каква алергија, него последиците се понатака ќе ги чувствуваме како луѓе кои што живеат. Морам да напоменам и да
кажам дека овој град не е за два месеци, тој живее цела година и треба да функционира цела година. Точков сугерира навреме да се обновуваат колекторскиот и водоводниот систем, како во вакви ситуации на зголемен број на гости не би дошло до нивно затајување, што пак го доведува во прашање квалитетот на езерската вода. Квалитетот на водата во езерото полош за разлика од јуни. Ова се должи на зголемениот број на капачи, но и на затајувањето на функционирањето на колекторскиот систем. Зголемениот број гости во градов го оптовари колекторскиот и водоводниот систем, што пак се одрази на квалитетот на водата во езерото. Ако колекторот има капацитет да прибира и преработува отпадни води од 20.000 жители, сега неговата работа е двојно зголемена, па затоа се јавуваат и одредени проблеми, вели Сашо Точков од Центарот за јавно здравје. За да имаме успешно лето и да имаме успешно делување на сите субјекти и на целата инфраструктура овде, треба да бидеме подготвени да одговориме на сите тие барања и потреби кои што ги наложуваат големиот број на гости. Според резултатите од испитувањата на површинската вода на езерото, од пред неколку дена може да се види дека постои деградација на одредени локации на крајбрежјето. Најкритични се точките кај реката Грашница, потегот од пристаништето до плажата Парк, дел од градиште Трпејца па до Свети Наум и кај Калиште и Радожда во Струга. Причина за тоа е зголемениот број на капачи во езерото, но пред се не функционирањето на колекторскиот систем со потребниот капацитет и честите дефекти, вели Точков. Сите тие работи влијаат и последиците не се само една реакција кожна или не знам каква алергија, него последиците се понатака и ги чувствуваме како луѓе кои што живеат. Морам да напоменам и да кажам дека овој град не е за два месеци, тој живее цела година и треба да функционира цела година. Точков сугерира навреме да се обновуваат колекторскиот и водоводниот систем, како во вакви ситуации на зголемен број на гости не би дошло до нивно затајување, што пак го доведува во прашање квалитетот на езерската вода. Хотелиерите реагираат на неодамнешните обвинувања упатени на нивна адреса од страна на некои од охридските станоиздавачи. Потенцираат дека овие измени во Законот за угостителска дејност се направени во 2004 година. Хотелиерите ги негираат обвинувањата дека Обштината повеќе не може да им издава нови решенија на станоиздавачите во колективните станбени згради или да им ги продолжи веќе постоечките кои им се истечени заради иницијативата на ХОТАМ од минатата година, кога се направени измени во Законот за угостителска дејност. Ова беше потврдено и од секторот за туризам и локален економски развој на неодамнешната средба со приватните станоиздавачи. Според хотелиерите, законските одредби со кои забрането да се издаваат станови во колективни станбени згради се законски важечки одредби од 2004 година. Во дел од дописот испратен до ТВМ стои. Во член 46 минатата година не се направија никакви измени, како што изјавија станоиздавачите Итлер. Ограничувањето за број на соби и легла е дадено во законот уште од 2004 година и е дополнето во 2008 со тоа дека не смее да се издаде повеќе од едно одобрение под еден заеднички покрив. Само што надлежните одлучили во изминатите години да го игнорираат законот и да издаваат одобренија свесно кршејќи го законот, велат хотелиерите. Најквалитетна здрава храна, мусли, маджун, органско млеко, се само дел од огромниот асортиман на првоотворената продавница за здрава храна на познатиот македонски бренд Веледрогериите Зегин. Своето 26-годишно успешно работење во областта на фармацијата го надградија со здравата храна, бидејќи според нив, она што го јадеме е одраз на нашето здравје. Маджун, мусли, органско млеко, зачини, органски тестенини за сладувачи. Ова е само дел од асортиманот кој охриѓани можат да го видат и купат од првоотворената продавница за здрава храна на еден од најпознатите македонски брендови, семејните аптеки Зегин. Во очиголемиот празник Илинден беше отворена првата во редот продавници за органска биохрана на Зегин. Ова, според основачот на компанијата Благој Механџиски, е само доказ за успехот кој бил постигнат благодарение на трудот, упорноста и посветената работа. Со 5 души почнавме, па треба се гордееме што направиме, али треба да ги видиме и до. Вот видите, од нула сме направили, а видите колку е направил Зегин. Не само овде, воопшто на сите, можам да речеме, пробски простори. И баш ми е драго што повеќе гледам овде ка наши луѓе,
и сакав да споделам радоста со наши работери, за да видат и да знаат дека со работа и со труд, знаење, се се прави. Желбата за постојано усовршување, проширување на бизнисот си бара и квалитетен и посветен персонал, кој според Механџиски е еден од факторите на успехот на Зегин. Видите, во Зегин нема работа, има многу работа. Значи, тоа што доаѓа во Зегин да не тражи работа, има да задава преде многу работа. Иначе, тие што барат работа не останува во Зегин. Тие што барат многу работа и што одолеват, оти само многу работа за наше устојано, иначе за западни, за германски стандарди, јас мислам, сме еднакви. Чак можеме да речеме во Зегин, ја да кажем на ниво на просек, е бор по-добре, јас се споредуваме Феликс и тука е кај нас присутен и таму, они се далеко иза нас. Основните принципи на Зегин – здравје, едукација, гаранција, информација и надеж – биле мисла водилка со која компанијата Зегин влегла и на пазарот на здрава храна. Мислиме луѓето полека мора да се вратат на квалитетен живот, на живот што нема да имаат проблеми и секој ден да се осеќаме подобро и подобро. Нашите продавници имаат специјално биоорганска храна, висока квалитет, што може да користите сите за било што. Што значи ово? Значи, кој користи здрава храна, сигурно помалце ќе му треба да оди на болница, сигурно помалце ќе му треба да има стрес, што може да му се деси утре. Мислам, сите треба полека да се вртиме на овој начин на живот и како гледате нови болести секој ден, нови проблеми, зашто? Зашто не се храниме како што треба, зашто немаме квалитет на нашиот живот. Продавницата за здрава храна во Охрид, според Вунволаки, се само првата во редот кои ќе бидат отворени низ целата република. Во рок од една година, вели дека планираат да отворат вакви продавници во 25 градови низ земјава, како би ги направиле своите производи достапни за секој граѓанин. Но не само на достапноста, Вунволаки вели дека посветено работат и на постојано зголемување на асортиманот на здрави производи кои ги нудат. Можеме да почнеме пример од органско млеко. Секој сабајле сите почнеме сигурно со една чаша млеко пред да искочиме од дома. Имаме органски млека, имаме бадемови млека за луѓето што не можат да користат за било која причина млеко од крава, што во имаме и ово органско, имаме оризово млеко. Имаме производи за доручек, имаме производи за ручек, имаме за зладувачи, имаме буквално све. Ово не значи ќе застанеме тука. На нашиот асортмант секој ден ќе биде побогато, секој ден ќе се трудиме да имаме повише производи, иновативни и производи што ќе имаме ексклузивно ние во Македонија, и тешко да ги има некој друг. Здрава храна увезуваат буквално од целиот свет, од Франција, Италија, Германија, Грција, Бугарија, Кина. Вунволаки вели дека нивната намера не е да бидат само обична продавница за здрава храна, туку супермаркет за органска храна во која секој човек ќе може да пронајде здрав производ за поздрав живот. Добар дел од асортиманот го надополнуваат со здрави производи кои сами ги произведуваат, како што е популарниот маджун. Инаку добро познатиот бренд Зегин на нашиот пазар успешно работи веќе 26 години, во текот на кои велат дека станаа најдобрата семејна аптека во нашата земја. Никола Василевски од Скопскиот клуб Орион во машка конкуренција и Евита Насевска од клубот Бета во женска конкуренција триумфираа на Илинденскиот пливачки маратон кој по 36-ти пат се одржа во водите на Охридското езеро. Патеката долга 2,5 километри од Горица 1 до градското пристаниште, Василевски ја мина за 33 минути 13 секунди и 71 стотинка, додека Евита Насевска за 40 минути 15 секунди и 14 стотинки. На маратонот своите пливачки способности ги одмерија 34 пливачи од 14 клубови од земјава и странство, а надпреварувачите беа поделени во две возрастни групи, односно до 16 години и постари од 16 години. Најдобар пласман од охридските представници на малиот маратон имаше Никола Рубинов од клубот Делфина 2012.
Викендов на стрелиштето Бейбунар во Охрид во организација на Стрелачкиот клуб Охрид и Обштинскиот стрелачки сојуз Охрид се одржа традиционалниот меѓународен турнир Илинден 2015-та во гаѓање со воздушно оружје меѓународна програма. На турнирот учество зедоа клубови од Македонија, Бугарија и Србија. На традиционалниот меѓународен турнир Илинден 2015-та во гаѓање со воздушно оружје меѓународна програма, кој викендов се одржа во Охрид, доминираа стрелците од Врање, Сандански и Благоевград. Нашиот најдобар стрелец Михаел Шишковски се пласира на втората позиција зад првопласираниот Никола Ристич од Врање. Мартин Годжовски беше петти, а Васко Поповски се пласира на осмата позиција. Кај жените конкуренцијата беше поголема. Најдобриот стрелец од Македонија, Нина Балабан, се пласира на втората позиција, заостанувајќи зад првопласираната Ванијела Андонова од Благоевград за само 0,3 кругови. Ангела Алексовска, која во моментов е најдобриот стрелец во клубот Охрид во женска конкуренција, се пласира на седмата позиција. Мартина Петровска беше 10-та, а Верица Гожовска 14-та. Свој дебитански настап имаше и најмладата членка на стрелачкиот клуб Охрид, Симеона Милеска. Во екипен пласман, стрелачкиот клуб Охрид ја зазеде третата позиција зад екипите на стрелачкиот клуб Врање и стрелачкиот клуб Санел од Сандански. Да ги погледнеме и вестите од светот. Еве што беше актуелно денес. Околу 1700 мигранти синоќа се обиделе на нелегален начин да минат низ тунелот под Ла-Манш со цел од Франција да стигнат до Велика Британија. Истите во својата намера биле спречени од страна на полицијата, при што еден полицаец бил повреден. Веќе неколку недели сообраќајот пред Евротунелот кај Кале се одвива отежнато. Тука се стационирани илјадници бегалци од Сирија и Еритреја кои се обидуваат да влезат во товарните камиони и во возовите. Франција и Велика Британија побараа помош од Европската Унија за да се справат со проблемот. Британскиот премиер Дејвид Камерон најави дека ќе испрати полицајци со кучиња за да го чуваат пристапот кон тунелот под Ла-Манш. Веќе петти ден пожарите пустошат во Северна Калифорнија. Над 20 куќи се уништени, а повеќе од 12.000 луѓе се евакуирани. Американската служба за шуми ја потврдила смртта на еден пожарникар. Со пожарите денонокно и од воздух и од копно се борат повеќе од 9.000 пожарникари, јавуваат локални медиуми. Досега пожарникарите ставиле само 5% од пожарите под контрола од понатамошно ширење. Рекордно високите температури и условите предизвикани како последица од 4 години годишната суша ги отежнуваат напорите на противпожарните екипи. Во моментов активни се повеќе од 20 големи пожари, од кои повеќето се предизвикани од удари на гром. Во големите поплави во Мјанмар досега 46 луѓе ги загубиле животите, а повеќе од 200.000 се погодени ширум државата, изјавил представник од Оделението за евакуација. Властите прогласиле национална катастрофа во 4 подрачја во централен и западен Мјанмар. Спасувачки тимови денеска биле фокусирани на помош на илјадници луѓе во овие делови на државата. Монсунските дождови предизвикаа поплави и лизгање на земиштето, уништувајќи илјадници куки, обработливо земиште, мост и патишта. Стотици луѓе во изминатите денови исто така настрадаа во поплави во Индија, Непал, Пакистан и Виетнам. Американскиот председател Барак Обама има нов план за борба против климатските промени. Промената на климата веќе не е проблем на идните генерации, оценува председателот Обама во видеото објавено на Facebook. Станува збор за големо намалување на дозволените количества на штетни гасови во атмосферата од американските термоцентрали. Планот се очекува да најде на критики од индустријските концерни и од конгресмените од федералните држави, каде што главен извор на енергија се термоцентралите. Доколку биде имплементиран овој план на Обама, тогаш би требало да бидат затворени многу централи кои работат на јаглен. Администрацијата на председателот Обама вети дека ќе игра водечка улога во разговорите за климата, што кон крајот на годинава ќе се одржат во Париз. Почитувани гледачи, ова е се што подготви информативната редакција на ТВМ за денес. Ви благодарам за вниманието. Пријатно.